Расте бројот на новороденчиња во Штипската болница. Само во првите неколку часа од оваа година се родени две бебиња, и тоа девојчиња. А статистиките укажуваат дека во 2017 година во Штипската болница се родиле повеќе бебиња за разлика од 2016. 2017 година имавме 929 породувања, од кои што 30% се завршени со царски рез, другите се спонтано породени дечиња, додека во 2016 имавме 912 породувања. Малата Сара од општина Карбинци, тешка 3 килограми, долга 47 сантиметри, е првото новородено дете во 2018. И мајката и бебето се во добра здравствена состојба. Според вработените на Штипска гинекологија, Сара е символ за берекетна година. Јас сум Ивана Апостолова од Карбинци. Пред се се заблагодарувам на персоналот. И ово ми прво дете. Традиционално првото новороденче го посети и штипскиот градоначалник. Ја почнуваме годината со еден убав настан, каде што ја посетивме мајката и новороденото бебе, тоа е женско бебе, Сара, која што се родила во 1:50 по полноќ на Нова година, практично во раните утрински часови, и посакавме бргу да ја напушти болницата и да бидат во најдобра здравствена состојба каква што се сега. Денес штипскиот градоначалник на Одделението за гинекологија и акушерство им подари вредносен ваучер во висина од 20.000 денари.